За жал, во 2022 година имаме девет случаи на починати млади луѓе на возраст од 20 до 34 години, но исто така и од мозочен удар на три лица. За жал, повеќе починуваат младите момчиња од девојчиња, но забележителен е трендот на појава на срцеви и мозочни заболувања и кај девојчињата, односно лицата од женски пол. Стресот е еден исто така многу значаен ризик фактор кој што може да делува до покачување на притисокот, но исто така и појава на срцеви заболувања, па дури и мозочен удар. Еден од главните фактори е и високиот притисок или хипертензијата. А таа настанува во најголем дел и од преголемата консумација на сол во исхраната. Ние имаме три пати поголеми вредности на употреба на сол, отколку што се стандардите и нормативите според Светска здравствена организација, кои што изнесуваат 5 грама дневно во било кој облик на храна и исхрана.